Македонија е меѓу трите земји кај кои нема подобрување на економијата според Виенскиот институт за меѓународни економски студии кој ги објави новите економски проекции за земјите од Источна Европа. Поред истиот, буџетскиот дефицит во првиот квартал завршил на 4,1% од бруто домашниот производ, а се нотира и слабата реализација на капиталните расходи која паднала за 34% под планот. Во првите пет месеци се регистрирани само 22% од вкупните јавни инвестиции, што се проектирани за цела година. Предвидени беа дека ќе се потрошат 400 милиони евра оваа година за инвестиции, а во првите пет месеци се потрошени само 80 милиони евра. Тоа што владата не обезбеди, не обезбедува доволна поддршка на економијата. Што значи тоа? Тоа значи кога владата не троши доволно, онолку колку што треба да троши за да ја поддржи економијата, за да ја поддржи за таа излезе од кризата. Владата не го троши во нови буџет кој што го донесе, во собранието кој што го донесе, и затоа економијата не се очинима да биде подобра од она што пред. Според економистот Јовановиќ, владата ја повторува истата грешка. И оно што е најтрагично според мене е тоа што ова повторување на истата грешка од лани. Лани поминавме лошо во кризата за време на пандемијата, затоа што владата не трошеше доволно. Целиот свет трошеше, сите економисти викаат трошете, трошете за да ја спасите економијата. Владата не го правеше тоа доволно добро. Оваа година е повторува истата грешка. Раст, вели вице-премиерот Битиќи, можеме да очекуваме најверојатно по 2022. До тогаш ќе се опоравуваме. Стагнацијата се должи на пандемијата, вели тој. Македонија изминатата година заради пандемијата ја заврши на минус 4,5% економски раст наспроти другите земји. И само да кажам дека тоа е еден од најдобрите резултати на сите земји во Западен Балкан, а еден од три од 27 во ниво на Европска Унија. И споредбено, ако има стагнација, да, се согласувам дека има стагнација заради тоа што имаме пандемија. Благодарение на високите инвестиции во соседството, Србија, Албанија и Косово веќе се враќаат во она предпандемиска состојба. Швајцарија е водечки инвеститор во Албанија со 1,08 милиарди евра, а во Македонија 277 милиони евра за петгодишен период. Во Косово од прогласувањето независност најголем инвеститор е Германија со 436 милиони евра. Очекувањето се дека ќе има раст кај 20 земји од Централна, Источна и Југоисточна Европа за 4,2% во 2021, што е нагорна ревизија од 0,4% во споредба со априлската прогноза. Причините за тоа се силниот раст во САД 1,6% и Кина 18,3% во првиот квартал, како и ревидираната прогноза за раст за 2021 година за еврозоната 4,4% и за ЕУ 4,5%.